Во изминатиов период, заедно со Советот на градот Скопје, реализиравме еден многу важен сообраќаен проект, а тоа е проектот на булеварот Борис Трајковски. Во изминатиот период, во три фази, го направивме овој булевар од рампата во Кисела Вода, па се до овде, до почетокот на Пинтија, во должина од околу 5 километри и вредност 7,7 милиони евра. Тоа значи едно модерно сообраќајно поврзување на општината Кисела Вода, особено Драчево и другите населби со градот Скопје. Тука сме денеска да промовираме уште еден проект од мојата изборна програма, 2017-2021, а тоа е четвртата фаза од булеварот Борис Трајковски, која ќе почнува овде од семафорите во населбата Пинтија или крајот на Охис, па се до почетокот на Драчево или до Маркова река и ќе завршува со кружен тек. Должината на оваа четврта фаза е околу 1600 метри и во оваа четврта фаза исто така е предвидено булеварот да има четири ленти и онаму кај што има простор да има пешачки и велосипедски патеки, со што ова ќе биде еден од најдолгите булевари во градот Скопје, кој што ќе овозможи побезбеден, побрз, поекономичен сообраќај за жителите на Драчево, за жителите на Студеничани, Батинци, Зелениково, Пинтија и останатите индустриски и индустриските објекти кои што гравитираат овде во околу овој булевар. Исто така би сакал да потенцирам дека со правењето на овој булевар ќе се овозможи поголем развој на овој дел од градот Скопје, бидејќи со правењето на булеварот ќе никнат нови индустриски и стамбени објекти, со оглед на тоа што ќе имаат можност на многу побрз, на многу поефикасен и побезбеден начин да доаѓаат во своите фирми и компании и да се движат према градот Скопје. Благодарам.